Едно лице загина, а четири други се повредени во сообраќајна несреќа која вчера вечер околу 21 часот се случи на Кукуречанската раскрсница на надвозникот од магистралниот пат Битола – Демирхисар. Од секторот за внатрешни работи Битола информираат дека во несреќата учествувале автомобил Мерцедес управуван од 42-годишниот битолчанец С.П. и товарно возило ТАМ кое го управувал 30-годишниот Е.Б. од Битола, во која поради тешките телесни повреди животот го загуби возачот на Мерцедесот, чија смрт е констатирана од страна на доктор од службата за ургентна медицина, а со повреди се здобиле тројца сопатници од автомобилот и возачот на товарното возило, на кој им укажана лекарска помош во Битолската клиничка болница. Со тешки телесни повреди, фрактура на черепот и коматозна состојба се здобил сопатникот Г.Ј., 24 годишен, додека со полесни повреди минале исто така сопатниците И.Ј., 41 годишен, и А.Р., 21 годишен, сите од Битола. Од клиничката болница во телефонски разговор за телевизија Мега велат дека тројцата сопатници се надвор од животна опасност и истите се задржани во болницата на понатамошно лекување. Возачот пак на товарното возило Е.Б. се здобил со телесни повреди на биеници на подколеница и подлактица и по укажаната помош во Битолската болница бил пуштен на домашно лекување. Увид на лице место извршен од страна на јавен обвинител и увидна екипа на СВР Битола. Врз телото на починатиот е издадена наредба за обдукција. За време на вршење на увидот, сообраќајот на патот Битола – Демирхисар беше затворен за сообраќај за сите моторни возила.